Меѓународната струмичка ликовна колонија и годинава ќе биде збогатена со нови различни дела. Во ателието при Центарот за култура Антон Панов во Струмица веќе почна работната атмосфера. Домашни и странски уметници ги презентираат своите замисли и идеи. На годинашната 53-та Струмичка ликовна колонија учествуваат сликари, графичари и мозаичари, а ќе биде изработена и една скулптура. Па организацијата е многу добра, исто така и друштвото на уметници што присуствуваат на оваа колонија, така да све тече во ред. Така, со што ќе се претставите? Јас ќе работам комбинирана техника на платно и ќе работам исто со мојата колешка графика и тоа ќе биде изработена во графичката техника сув печат. Че другата година ќе имаме јубилеј, 70 години, со една ретроспективна изложба овде во Дом на културата во Струмица. И сега јас се одолжувам со тоа што дојдов на колонија, нешто од мене да остане овде. Правиме некои цртежи, овде што тоа ќе остане во колонијата. Тоа е она моја филозофија што јас ја негувам цел живот и сега такви два цртежа ќе останат на колонијата. А ова што го правам, чисто вака да се испукаме, што викат струмичани. Мојот опус на претставување е широк, нели, на работа. За колонијата, према време терминот, нели, многу малце време е да се обработи едно дело. Нарочито во класична форма, како што е пејзажот, портретот, нели? Затоа ќе одеме на две-три раце, нели, на брзо вработење, а пример што се вели, не, за да можеме барем делумно да постигнеме нешто од ова што сакаме да го направиме. 20-мина уметници од Македонија, Полска, Русија, Германија, Бугарија, Србија и Италија се очекува да создадат околу 50-тина различни дела, со што ликовната колонија во Струмица ќе биде збогатена со над 2600 нови дела. Како и секоја година, нели, и оваа година малку го зголемивме бројот на учесници, така да очекувам малку и во квантитет и во квалитет да се збогати нашиот фонд на, нели, на уметничката галерија. Па, прилика би требало да се создадат околу 50-тина дела. Тука спаѓаат, нели, скулптура, ќе има една изработка на скулптура. После ќе се изработува, нели, стандардно сликарство, графики, има две графичарки, значи ќе има изработка и на графики и ќе има тројица мозаичари кои ќе изработат, нели, три мозаика. Мозаикот оваа година се одржува по 23-ти пат. Досега има, нели, преку 70 мозаици и тоа е една добра збирка. Така да севкупно околу 50 до 55, шест дела тука негде отприлика ќе бидат создадени на оваа колонија. 53-тата меѓународна струмичка ликовна колонија ќе заврши на 12 август, а сите дела ќе бидат изложени на 11 септември, денот на ослободувањето на Струмица.